Присуствуваме на редовната крводарителска акција во Делчево, која се одвива во соработка со Институтот за трансфузиона медицина, ако не се лажем, од Скопје. Еве, како сте задоволни од текот на акцијата, колку до негде 12 часот крводарители дариле крв? Одлично, делчевчани, како и по традиција, одлични дарители. Темпото си се одвива по претпоставените бројки. Очекуваме да имаме над 40 дарители, до 50-тина. Веќе до сега, до 12 часот, имаме 30 дарители. Разложената статистика, како и секогаш, натежнува кон мажите. Имаме две жени, ми се чини, до сега. Условите за работа се прекрасни, пречекот беше одличен, Црвен крст одлично добре дојде, немаме замерки и тоа е тоа. Еве и вие во хумана мисија на дарување на крв, по кој пат дарувате? Да, јас сум рајна од Делчево, дарувам 50-ти пат денеска. Да. Се сеќавате ли кога прв пат дававте? Па, не знам. Да ви кажам точно, не знам. Пред неколку години, али точно не знам. Дали редовно давате? Да, редовно. Редовно давам. И како е чувството и што ќе им порачате на тие што не Супер, супер. Сите што не дават, нека пробат да видат дека е стварно тоа добро и дека нема да грешат. Јас сум Филип Иванов од Делчево и сакам да донирам крв. Кој пат даруваш? Прв пат дарувам. Што те натера да Па, Сакаш да пробаш? Сакам да пробам како е тоа и така.